razgovarame s gospodinom Nikolajićem Nikolov, zamjenik generalni direktor na rudniku od Bučim. Во врска со поврзаноста на стопанството во случајот во рудниците во Македонија со високото образование. Во случајот се разбира со факултетот за природни и технички науки при Универзитетот Гоце Делчев, каде што сега во форма на институти постојат правците кои што порано беа на рударско и геолошки факултет. Од секогаш поврзаноста е битна и токму затоа разговараме со господинот Николов. Господин Николов, која е поврзаноста на и кое е значењето на високото образование, на она што го имаме на Универзитетот Гоце Делчев, конкретно со рударството во Македонија, рудникот Бучим, во кој што сте замени генерален директор? Да, можам да кажам дека рудникот Бучим е тесно поврзан со факултетите и Универзитетот од Штип, од проста причина што скоро сите рударски и геолошки кадри кои работат кај нас имат завршено во Штип на некогашниот рударско-геолошки факултет. И јас и во ова прилика би сакал да кажам дека ми е многу жал што некогашниот познат и од тамо почна и формирањето на Универзитетот во Штип сега се сведе на постојање на институти, тоа е нешто пониска категорија во звањето, што не значи дека и кадрите кои излегуваат се со пониска категорија. Жал ми е од проста причина што Рударско-геолошкиот факултет беше познат и во Македонија и во на бившите ју простори, и кадри од тој факултет работат успешно и во Македонија и надвор од Македонија. Така да не знам имали значење и за другите луѓе, меѓутоа јас лично мислам дека треба да се направат напори да тоа познато име на Рударско-геолошкиот факултет се врати како што било и оно може пак да си постои и добро да си постои во рамките на Универзитетот во Штип. Ние имаме тесна соработка, врзани сме со кадрите, воспитните кадри, научните кадри од Универзитетот од Штип, ги користиме нивните знаења, со повеќе од нив имаме и постојана соработка, деловно-техничка соработка, тие ни помагаат со она што кај нас недостасува со теоријата, ние ја имаме праксата и така сплотени заедно, мислам дека се трудиме и праксата покажа дека за овие 10 години колку постои новиот Бучим се добиваат добри резултати. Сега почнуваме да ја разгледуваме и ќе ја воведеме соработката со лабораторијата која е изградена при Универзитетот во Штип. Лабораторијата е на многу високо ниво, опремена е, наши стручни кадри беа во Штип да погледа, да видиме, таа е и атестирана лабораторија, така да тоа што не можеме на други места или што сме го работеле досега на други места ќе го користиме во Штип. И една и друга причина, ние сме сосема близко, 30 километри е помеѓу нас и Штип, се поевтинуваат комуникациите, се поевтинува транспортот. И сега стручниот кадар го користите најнормално и соработката е на високо ниво. Студентите колку се заинтересирани за доаѓање на пракса, бидејќи тие студираат, меѓутоа во пракса треба да видат што се случува. Дали доаѓаат студенти на пракса? Да, ние имаме и договор, повеќе годишен договор со Универзитетот од Штип и кадрите, особено од струките кои се врзани со работењето на нашиот рудник, доаѓаат кај нас на пракса, обавуваат пракса. Ние сме главно задоволни од интересот на младите луѓе кои доаѓаат. Тука има шанса да се упознаат практично со работење на еден рудник кој е специфичен, не е многу такви рудници имаме ние во Македонија, така да тоа постои, дури и не само од техничките и од економските науки, и сите студенти кои пројавуваат желба или ги определуваат професорите доаѓаат кај нас, ние ги прифаќаме, им обезбедуваме услови да осознаат, да донаучат нешто кај нас. Значи, не е таа пракса, и да заборавивме дека треба да дојдат тука и да им помагат или да трчат околу некои луѓе, но се трудиме да тие навистина осознаат точно што е рудникот Бучим, што се работи, како се работи. Кога сме кај студентите и кај кадрите кои што излегуваат од Факултетот за природни и технички науки во Штип,
Една теза се наметнува по формирањето на Универзитетот Гоце Делчев, воопшто во Македонија, за заситеността евентуална на рудниците со стручни кадри. Дали таа теза е исправна? Дали е заситен пазарот со стручни кадри и има ли доволно, има ли потреба од кадри кои што излегуваат од овие факултети? Јас не би рекол дека постои заситеност, може би постои еден вакуум во апсорбирањето на кадрите кои доаѓаат од факултетот, новите кадри кои завршиле факултет, може би затоа што ние се уште сме во состојба да ги користиме постоечките кадри. Ние конкретно во Бучин, кога дојдовме, имаше многу рударско-геолошки инженери невработени во бирото, така да досега се определивме главно на тие кадри, но имаме и млади инженери, геолози кои сме ги примиле на работа токму од факултетот од Штип, и мислам дека времето ќе покаже, рударството се развива и понатаму, ќе дојде време, а веќе се надзира тоа, кога ќе имаме недоволен број на кадри, рудари, геолози. Се ближи времето, ние денеска, ако појдеме од податокот дека во Македонија има регистрирано над 150 фирми кои се бават со рударство, поголем дел од нив се каменоломите, но и законската регулатива која налага да не може да работи рударски објект ако нема вработен дипломиран рударски инженер, дури треба да ги имат и потребните лиценци, мислам дека сепак времето на техничките кадри, на кадрите од секторот за рударство и геологија им доаѓа. И јас топло препорачувам да младите луѓе не се разочаруваат, тие сигурно ќе дојдат до работа и тие се сигурно перспективата и надата во Македонија, во македонското рударство во наредниот период. И да искористиме приликата генерално за состојбите во рударството во Македонија, не за состојбите, туку перспективите, бидејќи неколку години се најавуваат нови рудници, нови наоѓалишта. Докаде е таму процедурата? Дали е малку подзастанато, бидејќи нема информации во последните половина година, може би и повеќе? Знаете, да се отвори еден рудник, од типот на Бучим, Саса, Злетово, Тораница, е потребно преди се многу пари. Покрај рудните резерви потребни се многу пари. Денешното време, значи 2015 година е карактеристична по тоа што цените главно на обоените метали паѓаат, на некои дури и многу паѓаат, така да 2015 не може да се каже дека ќе биде година кога ќе почнат инвестиции конкретно во некои рударски предпријатија. По мене најсериозно, и јас очекувам дека годинава веќе ќе почнат активностите околу отварањето на новиот рудник во Казан Дол кај Валандово. Тој рудник има така релативно мали резерви, резервите се околу 25 милиона тона на руда, но рудникот е квалитетен, значи има многу малку раскривка, и тамо јас лично очекувам дека во 2015 година ќе почне градбата на еден нов рудник, и така на тој начин бројот на рудниците во Македонија барем за еден ќе се зголеми. Другиот потенцијал, голем потенцијал, е рудникот Иловица, кај што има утврдено рудни резерви над 500 милиона тона, и тој по количина на руда спаѓа во надежните рудници, во голем рудник, меѓутоа содржината, тој е рудник за бакар, содржината на бакарот и златото е на ниво на она што го има Бучим, тоа значи дека се работи за сиромашен рудник. Тамо се потребни многу инвестиции, над 500 милиона евра требат инвестиции, и мислам дека и покрај тоа што има многу заинтересирани, ќе се почека почетокот кога тамо ќе почне работата во конкретното отварање на тој рудник. Има и други помали потенцијали, помали или поголеми, но сето тоа времето ќе покаже. Сметам дека освен Казан Дол во 2015 година многу тешко може да дојде до отварање на рударско предпријатие, затоа што, како што кажа, се работи за многу пари, а се работи за едно прилично ризично време за инвестирање. Ситуацијата во светот е таква каква е, значи имаме големи падови на цените на металите, и
веројатно 2015 ќе бидеме сретни ако проработи тој наш нов капацитет во Казандол. И благодарам за разговор.